Добро дојдовте назад, утринска добро утро секое утро, како што веќе и ве најавивме. Денеска, токму на денешниот ден, го одбележуваме и Светскиот ден за безбедност и заштита или здравје при работа, како сакате. Токму за оваа тема, но ние ја крстивме нели со оглед на тоа дека живееме во време на корона или на COVID-19, па ќе зборуваме при работа за време на COVID-19. Најповикан за оваа тема е професорот Лазар Јовевски, затоа што вистинскиот човек сме го одбрале за токму оваа тема, затоа што има и учебник напишано на оваа тема, ќе ни каже што тоа, нели, студентите имаат можност да се запознаат со неговиот предмет, но би било убаво да се запознаеме и ние, а и гледачите на телевизија Алфа. Добро утро, професоре. Добро утро и до вас, Ана. Секое утро, што би рекле. Токму така, вашиот учебник секако од правен аспект, така како некој што е експерт во правните науки, ви се нарекува систем на безбедност и здравје при работа. Со какви предизвици за почеток се соочивте пишувајќи го овој учебник и на што сакавте посебно да обрнете внимание? Дали на физичката нели заштита кога станува збор за безбедност на работниците на нивното работно место или пак психичката? Затоа што и за тој момент би сакала да позборуваме. Па, всушност станува збор за едно подетално истражување кое што го спроведов во минатото и мојот фокус беше токму во делот на безбедноста и здравјето при работа. Станува збор за едно рекол учебно помагало кое што студентите на постдипломскиот курс може да го користат и да им помогне во совладувањето на материјата на предметот право на безбедност и здравје при работа. И всушност самата област која што еве и денеска е тема на вашата емисија и тема на нашиот разговор и диалог е двовалентна. Од една страна зборуваме за заштита и безбедност при работа или обратно безбедност и здравје при работа од аспект на техничко-технолошкиот корпус на мерки кои што треба да се презема за заштита на здравјето на вработените, од друга страна е правниот аспект на безбедноста и здравјето при работа. Јас како правник секако повеќе се задржав, односно фокусот е токму во делот на правото, правните аспекти, нормативната рамка, меѓународните стандарди, сето тоа што е поврзано со уредување на оваа материја и со директна примена на одредбите, на законите, на правилниците, во делот на колективните договори и така натаму во однос на областа безбедност и здравје при работа, инаку порано повеќе позната како заштита при работа. Добро. Да, продолжуваме секако врзано па сега за темата за време на COVID-19. Пред известно време инспекторите добија маски, ракавици од Здруженијето за заштита при работа и би ве запрашала дали во соочувањето со последиците од безбедноста на самите работници на нивните работни места е тоа доволно да се донира само маски, ракавици, односно заштитна опрема, а велат меѓу останатото дека безбедноста и здравјето при работа станува врвен приоритет и во време на COVID-19 пандемијата. Што мислите вие? Видите, оваа тема сама по себе беше ставена на маргините на системот и на правниот систем, но и генерално во општеството. И сведок за тоа е подкрепата со голем број на статистички податоци, каде што имаме непочитување на одредбите за заштита при работа, односно безбедност и здравје при работа, голем број на повреди, особено нели во градежниот сектор. Меѓутоа, токму оваа криза со коронавирусот COVID-19 ја катализираше сета она нефункционалност на системот и всушност на површина излегува голем број на проблеми токму благодарение на оваа неубава, за жал, ситуација со која што се соочивме ние како општество, како земја, но и како правен систем. Испливаа на површина проблемите кои што се однесуваат во однос на работодавачите и нивната непримена на одредбите за безбедност и здравје при работа, исто така и во делот на вработените кои што и во минатото, а и сега многу пати не го почитува концептот на, или системот на безбедност и здравје при работа, па дури имаме ситуации кога и покрај насоките на работодавачите, на оние кои што се шефови или раководители на одредени погони, сектори, оделенија и така натаму да носат одредена заштитна опрема, не носеле, и тоа се покажи сега во рамките на оваа криза, а особено делот што
самиот систем, не само кај инспекторите, туку ако ги земете и останатите сектори во општеството, и полицијата, и армијата, и докторите, во првиот момент на соочување со кризата немаа одредена заштитна опрема на вистинско ниво која што можеше да им обезбеди заштита, па след тогаш се шија маски, се набавува, се прават нарачки од дома и од надвор во однос на одредени мерки, односно технички аспекти кои што треба да го пратат системот за безбедност и здраве при работа. Инаку, Македонското здружение за заштита при работа во овој контекст мислам дека прилично има помогнато не само во рамките на оваа корона криза, туку и во минатото, и едно од ретките здруженија кои што низ годините повеќе децении наназад, повеќе ми се чини од 3 до 4 децении наназад постои тоа здружение кое што помага во рамки на развој на системот, дава одредени инпути во општеството, во правниот систем, во однос на креирањето на политики и така натаму, што само овој пример кој што го кажавте, јас го поздравувам и навистина, инаку не го бев чул досега дека донирале, не сум добил информација од нивна страна, и го поздравувам и навистина тоа е пример кој што треба сите да го следиме повеќе или помалку. Меѓутоа, тоа е едната страна на приказката, тоа е добар пример. Меѓутоа, тоа што загрижува е што, повторувам, системот за безбедност и здраве при работа ги покажа големите слабости во оваа корона криза. И моје размислување и апел е дека во иднина ќе треба да направиме еден ресет, едно рестартирање на самиот систем, една измена, земајќи ги во предвид токму слабостите кои што излегоа на површина овие недели во рамки на оваа криза. Да, што се однесува за донацијата од комисијата до инспекциите. Но излезе исто така пред известно време, на почетокот на месец април, прирачник за тоа како да се заштитат оние можеби најпогодените работници, градежните работници од COVID-19. Синдикатот на работниците, секако во соработка со Македонското повторно здружение за заштита при работа, направи еден прирачник, содржани се основните препораки, мерки за заштита, но исто така се прашуваме и ова дали е доволно во справувањето со оглед на тоа што ако си градежник во денешно време на коронавирус, сосема невозможно да ги почитуваш препораките препишани преку Комисијата за заразни болести, секако преку Министерството за здравство, но пресликани секако од Светската здравствена организација, па и кај нас. Што мислите за ова? Видете, на оваа проблематика добро е што се направи еден таков прирачник и всушност целта на прирачникот е да превенира одредени заболувања во случајов COVID-19. Идејата и целта и на мене како професор кој што пишува, твори и истражува во оваа област, но не само теоретски, туку и практично навлегува во проблемите кои што се однесуваат на оваа област, впрочем и на сите останати области во рамките на трудовото право. Од една страна, од друга страна синдикатот кој што има за цел заштита на вработените и издруженијата, во конкретниот случај во основата Македонското здружение за заштита на работа, како акција која што ја направија е за поздравување и тоа има секогаш и нивните действија кои ги гледате во минатото се во насока на превенција на настанување на повреди, професионални болести, на одредени заболувања, па и смртни ситуации, смртни случаи кои што може да се јават на работното место. Меѓутоа, и Светската здравствена организација, но дотолку повеќе што и самата агенција при Европската унија со седиште во Билбао, која што се однесува на заштитата и безбедноста при работа, како и Меѓународната организација на трудот во делот на безбедните и здрави работни места, тоа како презема голем број на чекори, голем број на акции, би кажал, кои што имаат за цел од една страна превенирање на проблемите, да не настанат, а од друга страна и санација на одредени последици доколку настанат одредени проблеми и ситуации во однос на повреди, несреќи, болести, професионални болести, нели пред се мислам, на работно место. Инаку, навистина е многу убаво се совпадна овој ден денешен да ја гостувам и да токму е денот меѓународниот ден за безбедност и здраве при работа. Специјалност, да, како создаден, како да сме предвидувале дека ќе се случи. Навистина е така, ретко се паѓа вака да имаме баш на тој ден и токму и да биде ваков меѓународен ден за безбедност и здраве, тоа што безбедност и здравето при работа е исклучително важна област во рамките на трудот. И според статистиките на Меѓународната организација на трудот се наоѓа на второ место во однос на интерес на вработените, веднаш позади платата. Значи,
логично и нормално приоритет на вработените низ целиот свет е примањата, а додека на второ место доаѓа безбедност и здравјето при работа, на трето место е стабилноста на работното место, односно сочувувањето на работното место на вработениот. Значи тоа е некој топ 3 теми области кои што се врвен интерес на вработените. Така што нити во еден момент ние не смееме да го подцениме значењето на оваа област. Во рамките на самиот систем за безбедност и здравје при работа се соочуваме со голем број на предизвици. Има работни места каде што како што е градежништвото кое што го спомнавте, и во тој контекст е да дадам уште дополнителен одговор на вашето прашање, а тоа е дека во одредени ситуации на одредени градилишта релативно полесно може да се направи таа дистанца од 2 метра, да се носат заштитни маски покрај шлемовите. Во некои делови на градежниот сектор и секако се носат маски заради испарување на одредени физички на одредени хемиски агенции кои што се во рамките на вршењето на градежната дејност. Меѓутоа на одредени места тоа не е до толку можно. Има работни места кои што имаат скриен ризик. А не го заборавиме и тоа. Например, професијата е вашата, новинарската професија, например на професорите. Најчесто се смета дека се професии со низок ризик, меѓутоа има скриени ризици во секоја професија. И кога не се прави таа проценка на ризик на работни места, кога ја прават компаниите, стручните лица, всушност најчесто би требало да ги бараат оние невидливи ризици. Така, например, ако вие седите на одредено столче, да речеме, 7 часа или 5 часа во текот на денот. И тоа не е работа која што е лесна работа. Иако на прв поглед може би така изгледа. Или ако цел ден предавате, зборувате со студенти, интеракција со луѓе и сето тоа го вршите, а при тоа стоите, и тоа воопшто не е лесна работа. Не значи дека ако не работиме во рудник или на градежно место, дека тоа нема своји ризици другите работни места. Секако дека има, така што оваа материја, оваа област е прилично комплексна, бара посветеност и бара особено внимание. Јас се надевам дека благодарение сега на ова ситуација која што не снајде, а не е добра, не е убава, потенцирам, ќе извлечеме поуки и ќе можеме во многу области, меѓу кои во делот на системот на заштита при работа, да направиме една реформа која што ќе биде померена на нашето општество, померена на нашиот труд, на нашите компании. Токму затоа и ве прашав, професоре, колку тоа психолошкиот момент е во бројан како проблем кога станува збор за безбедност и заштита и здравје при работа или било какво работно место, но посебно кога е психолошкиот момент во прашање. Не ги споменавте оние лица што работат во институтите за социјална работа. Тие мислам дека се исто најподложни на психички момент затоа што имаат работа со едни од најзагрозените или лица со проблематично минато, ајде така да се изразам, а треба да бидат постојано во комуникација секојдневна со нив. Градежништвото, да, делот физичкиот дел исто така е под прашање колку е тоа безбедно, но има и професии навистина што се под постојан ризик, а со самото тоа што последиците се тука, нели? Како ги споменавте кои се професии, да ми кажете останати професии каде што психичкиот момент мислам дека е малку подзаборавен и дали можеби тој може да направи поголем проблем за нашата безбедност на работното место, да останеме при здрава свест, да останеме професионални, да бидеме доходовни, да работиме во медиумот каде што на работното место, да бидеме продуктивни. Тоа ми е моабетот. А исто така, ако мислиме дека безбедноста ни е нарушена, каде би можеле да се обратиме? Постои ли институција каде што може да пријавиме ако сме на безбедност при извршување на своите работни обврски? Ви благодарам за ова прашање во однос на психолошката компонента во делот на безбедноста и здравјето при работа. Многу често во минатото, а и денес оваа компонента, овој сегмент се запоставуваше и всушност не се земаше толку во предвид. Во последните години психолошкото вознемирување на работното место се актуализира, се повеќе доаѓа на дневен ред, имаме и судски спорови, во пракса се случуваат одредени поместувања во однос на препознавањето и заштитата во однос на психолошкото вознемирување на работно место, но што се однесува од аспект на заштитата на здравјето и безбедноста при работа,
Всушност, психолошкото здравје и тоа како е дел од комплексот на заштитата на човековата личност, односно на вработениот на работното место. Кога зборуваме за убавината на човековата личност во рамките на трудот, не можеме да ги одвоиме, ако смеам така да кажам, тоа убавина, нели, како комплекс на физичка и психичка компонента, значи мора секогаш да ги гледаме поврзано едни со други. Вие многу добар пример дадовте со центри за социјална работа, каде што всушност овие вработени се на првата линија на фронтот, каде што секојдневно, најголем дел од нив секако, имаат комуникација со одреден број на граѓани кои што се најчесто маргинализирани групи на граѓани кои што имаат одредени потешкоти и проблеми во рамките на функционирањето во општеството од различен аспект и од различен тип. Замислете, повторно ќе ја направам една паралела. Ако имаме од една страна луѓе кои што се силно изложени на физички ризици, по однос на нивното здравје, например работата во градежништвото или работата например во рудници, каменоломи и слично. Тоа не е спорно. Но исто така не е спорно дека овие вработени во центри за социјална работа и тоа како се изложени на огромен стрес во рамките на нивното психичко здравје, односно психичката заштита овде е клучна и битна. Затоа, кога се прави таа анализа за ризиците на работно место, мора да се земат сите компоненти, ако сакаме вистински да ги заштитиме луѓето, дали е во рударството, дали е во центри за социјална работа. Треба да видиме со кои ризици се соочуваат, што значи да работиш во рудник, од една страна, што значи да работиш со луѓе кои што имаат проблеми, кои што секојдневно доаѓаат. Добро, и само Кусо, професоре, каде би можеле да се обратат сите тие што се небезбедни на своето работно место? Кусо. Да, тоа е вториот дел од прашањето кое што е сега, сакав да се таман да се надоврзам на ново претходно. Значи без разлика за каков вид на ризик на работно место се станува збор, првата линија на одбрана би рекол е секако трудовиот инспекторат, односно инспекторатот на трудот, кој што има посебно оделение во рамките на Државниот инспекторат на труд за безбедност и заштита при работа. Значи имаат оделение за труд, трудови инспектори имаат инспектори за така наречени БЗР, за безбедност и здравје при работа, така што при поднесување на една представка до трудовиот инспекторат тие се должни да излезат да видат што се случува. Тоа е законска обврска, дури секако доколку настане повреда или несреќа на работно место, веднаш мора да се извести трудовиот инспекторат на страна на работодавачот за да може тој да излезе на терен да види што се случува, но и ако одреден вработен има изложен на одреден ризик, може да го информира трудовиот инспекторат. Но има едно но. Доколку станува збор за психолошко вознемирување на работно место, мобинг, тука работите малку се по-комплексни во смисла да може секако да се извести трудовиот инспекторат, меѓутоа самиот закон за заштита од психолошко и сексуално вознемирување на работно место предвидува комплетна постапка за тоа како вработениот да се заштити. Прво што треба да направи е да го информира работодавачот дека одреден колега вработен друг врши одредено психолошко вознемирување. Да, и не се отвара плюс тема. Така, професоре. Ни се отвара плюс тема толку за денешното гостување. Мислам дека ова ваша специјалност од правен аспект за безбедност и здравје при работа е неприсушна тема за разговор. Затоа ќе отстапиме простор секако да се доискажеме идниот вторник. Мислам дека ќе биде интересно повторно да се позанимаваме со работничките права и колку тоа се незаштитени работниците на самите работни места и колку се безбедни. Ќе ја продолжиме, ветувам оваа тема. И она што од минатиот пат начнавме само Кусо, дека ќе бидат занаечиите со некакви мерки, но со одредени услови. Никоја мерка не е без услов, изгледа, од мерката од COVID-19. И исто така ќе зборуваме за вработувањата во време на корона криза и на отпуштања. Ви благодарам за вашето денешно истрпно информирање. Постојано имаме супер соработка. Ви благодарам искрено и се надевам дека гледачите ќе бидат задоволни и ќе не слушаат идниот вторник. Благодарам и на вас и наистина е за мене радост да бидам дел од вашата програма и еве да помагам и на овој начин на граѓаните.